Има фантастичен тим, многу разговори, многу дебатирање, постојано нешто се случуваше. Ситуации, сериозни промени, голем број луѓе, интензивна активност по долго време. Да ми ветиш нешто што веќе ми припаѓа. Правата и слободите се мои. Јас не сум пија. Барам слободни и ненасилни избор. Votën time. Në mënyrë të pandershme, me shantazhe dhe dhunë. Unë nuk jam pion. Kërkoj zgjedhje të lira dhe pa dhunë. Само ја останав, кај се овие од цивил.